Центарот за балканска соработка Лојал Тетово е формиран во 2000-та година како граѓанска грасрут организација. Со текот на годините се издигнува во хибридна организација која, од една страна, одржува блиски врски со граѓаните, а од друга страна, влијае врз одлуките на политиката и важните настани во регионот на Западен Балкан. Веќе 23 години, Центарот Лоја постојано соработува преку различни формати со клучните актери во процесот на градење мир во рамките на земјата и регионот. Денес, иницијативите покренати од Лоја во средини со етнички предизвик стануваат модели за ориентација за други организации во државата и поширокиот балкански регион. Културните активности на Лоја се посветени на подобрување на културниот и општествениот живот и меѓуетничките односи, додека едукативните активности се одвиваат на институционално и на ниво на грасрут. Главната цел на овие активности е да се оспособат идните наставници со вештините и компетенциите потребни за спроведување на интеркултурни активности во училиштата. Денеска на Центарот за балканска соработка Лоја се доделува признанието Повелба на Република Северна Македонија.